Во шеста епизода на гости ни дојде Дарко Аери Скреч. На меч во слободни сакал да се проба, вика ќе ме тепал бе. Гледајте! Јоу, Никјамане тука, денеска сме во студио со Аери Скреч, надвор Саладе брат, да не те мучам, шутираме слободни у позадина, вие ќе не гледате, а ние тука на топличко решивме да си правим лавече. Многу боле. Се врати се од Берлин, беше на шетање, кажи ми како си помина и кажи ми што има ново кај тебе, со музиката, со работата, нешто што спремаш. Као прво, фала на покана брат. Ја следам твојата оваа емисија под наводници, YouTube сериал, како и да е, што и да е. Слушам сам почеток и мислам дека е многу интересен концепт и бигав за тоа што го правиш. Се вратив од Берлин, да, бев на гости, ке претучет ми он живее таму. И он исто голем NBA фен и хитчек фан и... Је. Значи, има онака... слободни, ако нема сабскрајб да стаја одма да му кажа. Не, 100% има, брат. Глеја и ова, прати слободни фрлања, прати се, глеја и до ден денес, јако е постар, јако работи. 9 to 5, прати NBA, прати утакмици, некад ги глеја живо, некад на хайлайтс, бигав до Боден. Кој тика него на гости, имав еден слободен викенд, што си го земав со мной, биде слободен, дека сме у некоја фаза преод... Летна према зимска сезона. Да, имавме едно исполнето лето, минавме топ цело лето со работа. Ја ти кажам, право ми требаше малце да прошетам. Не е дека немав и прошетано и така ми е така мојата работа, патувам и шетам цело време. Сега си полсо енергија за зимска сезона. Да, сега вопшо ова не рада да помине, имам некои лични ствари и на спапа сука многу добра друга и слично. Ага. Тоа да помине и цел фокус е на зимска сезона. Ќе биде традиционална сватба или нешто и трап ќе се пуши? Ќе биде традиционална ова. Топ. Многу интересен концепт е Shake серијалот, на, као концепта на настапи, така, ја така го гледам. Повеќе души сте во една екипа, склопени, интересна спојка и тоа више трае колку може година дена? Не, вака, Шейк е концептуална журка која почна, концептуален настан, ага, која почна као клубска журка во клубот Епицентар, уште во 2017 зимата. Ама таму сте само ти и Панчо? Тоа е основата, е, Панчо основата. Сме да речеме лидери на таа, тоа е наша журка, така, со тоа што ја втеравме како клубска журка долго време, па дое ковид, па правевме пауза. Но... и кога се вративме, уште не ја отворили клубовите и гледавме како да ја представиме, да пренесеме на некој друг начин. И предходно имавме некои комбинации со настапи во живо, пред се тука, мислам, на Секси Марса, Кицо Праската, Јанг Дадиот од Лани. Али оваа година втеравме многу успешна зимска сезона в Лани, клубска, зборам. Паралелно имавме некои настани, а летово направивме многу успешна турнеја. Летово имаше турнеја, да. Да, тоа знаеш како е, тоа е мини фестивал, или е фестивал во самиот фестивал, например, на The Fest. Абсолютно да, трае цела вечерот. На The Fest имавме конкретно на последната вечер со стејдж за нас и го бевме куратори на програмата на целиот стејдж и под наводници организатори на последната вечер на Lake Awake стејджот, например. Исто така се случува, требаше да пуштаме музика во Кочани на многу добар настан фестивал, Freedom Festival, на кој пуштавме и предходните години, али ради лошо време се откажа целиот фестивал. Така да, нешто измегу е, хибридна работа, не собери во клуб, не собери во поголем кафич, да. А нека... Ама нека сте и за скрос посебен ивент. Да, да. Сеја Скопје Сити Мол беше завршеното, така? Целата турнеја заврши во Скопје Сити Мол на Руфтоп, правихме Скопје Шейк, огромен настан, кај што стапува сите од нашата шаршац екипа, ја Панчо, Оги, Даме, Диджи Нести, Јанг Дади се разбира во живо, Помпраскизи, Секси Марса, плюс Дом Плеја го вративме. Од позадина, од пензија го вративме една вечер, а имавме специјален гостин од Хрватска. Кесо Мандела, не знам ли го знаеш. Да. Човекот има дојано повише пати у Скопје на предходни трап да факап настани на таксирот и слично, али немаше дојано како соло ект полого време. И дојде и поминавме топ да ти кажам право. Но сме задоволни од тој настани, обшто тоа како помина цела турнеја и можам да ти кажам дека... И публиката гледам дека е задоволна, сега да е фул, онака прикипуваат луѓе во преди реја. Гледај, многу сме благодарени дека има публика која не следи, која доаѓа на нашите журки, која плака карта и извојува дел од своето на време да присуствува таму и работиме на тоа да им понудиме на што може подобро искуство, подобар настан. Има таму широк диапазон од повеќе артисти што може секој да се најде во кој. Да, али мислам дека знаеш како, мислам дека целата спојка заедно има многу поголема вредност отколку секој посебно. Апсолутно, да. И тоа е концептот на целиот настан, дека да, ние како шершац екипа сме основата на тоа е Панчо, али кога се спојат сите тие ликови како прво и артистите имаат соработка помеѓу себе, публиките се претопуваат во најголем дел,
така. И као се прави една голема маса на луѓи се разбираат дека на Бина. Тоа се разбира, секој следен пат се боли и боли хемија има на, на Бина. И супер помина турнејата, брат. Така да многу сме задоволни од ова лето. Со работа се веше паша треба. После, така после COVID Times така се вративме пуна пареа. И... А кога сме тука у близина се деси Тајга, настап пред да. Тајга. Го отворивте вие концертот. Да. Се, сте се упознале, сигурно сте седеле вако бекстейдж, кој ја идеше се има сеја. Можда, не можда не. Вако, не. Се понаша како суперстар и така, може би да праша која беше комуникацијата со Тајга. Немаше скоро никаква комуникација, така? Панчо отвори комуникација на кратко со него. Ние само го почекавме надвор да потпиша ли по нешто по некој аутор. Не, не потпиша, само како направи по некоја фотка, big up за настапот тоа така, и тоа беше тоа. И он беше таков официјалниот негов ентураж беше таков. Претпоставувам дека дека доаѓа помала земја, не знае кај доаѓа, плус кога е на турнеја, знаеш како се понашаат луѓето. Да. Битно беше сега дека си го работа своето и јас сум многу задоволен од неговиот настап и мислам дека се покажа во право светло, бидејќи Тајга е артист кој, да речеме, е почитуван од голема публика или од, ами од голема и не е. Да, али има, мислам има дека се ја покажа својата, својата големина со настапот во живо збор. Така, супер. Со Шуршоц имате и доста олдскул хип-хоп ивенти правено. Последен беше Деди Кейн, така? Биг Деди Кейн? Биг Кейн, да. От... Не знам дали беше кој... последен, ама беше ми ги последните. Да, ми последните, Grandmaster Flash беше, беше Jazz Джеф. 2019 славевме 15 години постојани, тогаш дојдоа поише јаки ликови во една година. Така, така, си ги носите од Нјујорк, од основоположниците, можам слободно да речам, на, на хип-хоп културата. И KRS One пред некоја година беше, пред Багер. Десетина скоро. Багер, да. Некоја година ми е мене. Да. Кажи, дали се спрема зимава некој од тој тип на, на концерти? Дали може Скопје да очекува некоја звучно име од хип-хоп, од олдскул? Конкретно сега за сега не, ти кажам најискрено, бидејќи многу артисти ги откажа своите турнеи кои ги има закажано летово низ Европа. Така, тоа мора да се погоди на турнеја, па за да апсолутно... Секогаш да мора да е во Европа, за да дојде кај нас. Так. Ние постојано работиме на случаја, следиме ситуација, не стигаат понуди. Првата прилика кога има шанса, без разлика дали е нов или стар артист. Викаш ми стигаат, стигаат понуди. Како иде тоа? Вие како продукција си имате негде поставено, па они сами ви се јавуваат кога доаѓаат за случај да сте заинтересирани на претој ивент или вие цело време мора да ги бркате за да ги начекате па да им вие да им пратите понуда? Иде на двата начини. Ага. Панчо е многу долго време во играта и так. Почитуван во светот и во Европа и тие се имаат неколку, не неколку, но повеќе агенти кои ги работат европските турнеи на големи артисти. Така и кога ќе има некој таков, сигурно он... му, ако има слободен датум ќе му рече е здраво Панчо. Најчесто иде процесот здраво Панчо и на турнеја ни доаѓа Big Daddy Kane, ќе биде во Европа од, од 1 јули до 1 август. Во вие се запатени датуми, да, дали сакате да направиме нешто на другите датуми. Сега ние му праќаме некоја понуда, сакаме некеме. Он кажува може, не може, се ценкаме тука, што е нормално и ако се договориме, се договора датумот и тоа е тоа. Така да најчесто локалните агенти ги нудат за артистите кои ги работат, ни ги нудат на нас, а некој што оди тој директно. Со артисти како DJ Premier и други кои дошле поише пат и да, они сами, они или димните агенти се јавуваат и као Static Selecta, например. Ей, хей, Панчо, јас сум Европа, ова лето, дали може да направиме, дали сакаш да направиме нешто? Ти си диджеј, кој од целава, од сите овие диджеи, со кој ти беше нај, филм најјако што се запознаш, што рече, е, може, може си оствари некој dream come true од, од детството, да речеш, е, со овој сакав да се запознам, многу ми јако што беше. Брат, со скоро сите артисти ги имав, имам тоа чувство, имам тој филм, кој да тоа, и диджеи, и, и, и артисти, лайф артисти. Не може вака да ми текне нешто, од прва не ми текнува, се разбира, премиер бев многу млад кога беа прв пат. Не дека кузина колку имам слушано музиката на диджеј премиер, дека сум многу помлад, ама самото име е многу големо. Джези Джеф која дојде беше во времето кога го слушав. Джези Джеф и Фреш Принц, иначе таа е двојка. Да. Али пример тоа е интересно дека со Джези Джеф под наволници се запознав кога бев година или две предходно на Red Bull 3 Style на преборувањето во Полска, бев ја како гостин. Так. Он пушташе музика, имаше таму и како мали како конференции и некои такви работи, кеше сите да во една соба и тогаш имаше како поздрав и big up. Така да, брат, кој да дојде од тие артисти тука е... Да, да, апсолутно ти е мило и драго и мислам ти е... Ја сум голем фан на културата, на музиката, на хип-хопот и на други жанрови од хип-хопот, така да за мене секоја, секоја запознавање, секоја конекција, секоја добра журка и добар настан во вредно, онака, без разлика дали е премиер или е Black Coffee или е Марко Карола так. Или е, не знам, или Дубиоза колектив или поема неам, као, не дека ми значат исто сите работи, да, али сите ми, ми значат на, на посебен начин. А малце да се разладиме, брат, на волку муавет. Ајде, живели.
Донеси го летото со себе, со Баварија безалкохолните пијалоци. Истражи го со вкус. Даре, на времето тренираше баскет, кака Пантери, тоа беше да. Ако имавме некои 2-13, 14, 5-16 години, у тој временски период, на времето беше познат као Леброн. Мора да кажам ова, по патиките, по дресовите, така, огромен фан си на Леброн Джеймс, го следиш сегде, Кливленд, Мајами, сега Лейкерс. Така. Кога беше у Кливленд, јас сум Коби фан и Лейкерс фан цел живот, кога беше у Кливленд, беше нормално фановите на една екипа да ги хетаат фановите на другата екипа, имаше многу препуцавања у тој период. Сега кога дојде Лейкерс Леброн, дали ти се смени тоа некој чувство и дали ја прифати екипа на Лейкерс? Не ги сакам многу Лейкерс. Не ги сакаш, ама Леброн си го сакаш и се... Да, јако се легендарен тим. Така. Шоутайм Лейкерс, тоа е класика NBA, нема кој не знае за Лейкерс. Али од секој, само не од секад, ја тоа сум почнал да гледам кошарка од времето на Айверсон. Тоа беше која Лейкерс беа најаки која направија трипит. Да, трипит Айверсон. И тогаш, например, првото финале беше, мислам, нека или со Нец или со Филаделфија. Кога беше Айверсон најбој, не знам дали тоа првото или второто финале кој го победија Лейкерс. На Лейкерс, второто финале на Лейкерс е со Филаделфија. Епа да, второто. Тоа беше како првата утакмица. Да, они предходно имаа 12 победи со плейоф. Да. Првата у ЛА, Айверсон 41 кошка во скока Тајрон Лу, така. Тоа е иконик. Тоа јас сум бил многу млад, ама го памтам тоа. Да, абсолютно. Исто така, мислам дека Билјадите игра против Нец. Не знам која година беше кога се десило скандал со Сакраменто, која дали беше на место, но не беше на место, но не знам, некем ни разборам за тоа. Али као што деца, што кога бевме као, знаеш кога некој е најак, или најаваш за најакот, или најаваш против него на некој начин. Да. И уште деца, тогаш се најавил за Сакраменто да ги тепаат Лейкерс. Се разбира. Ама и таа екипа на Сакраменто е легендарна, брат. Целото ова поднебие, да, целото ова поднебие, Диваци Стојаковиќ. Диваци Стојаковиќ, Крис Вебер во најаките денови, Майк Биби, да, и, а предходно Джейсон Вилиамс. Да, Кристи, предходно Джейсон Вилиамс, он не направи ништо, мислам немаше некој посебен успех. Епа може би успех. Да, ама... Нив двајца ги свична, ги трейда, Джейсон Вилиамс за Майк Биби, тука стана посериозна екипата. Джейсон Вилиамс е меѓу најатрактивните играчи сега. Ова е чоклет, брат. Ова е чоклет, меѓу најатрактивните. Пример, у Сакраменто има играно 4 сезони. Као, а има хайлајци да гледаш, мислиш дека играл овој 15 години у Сакраменто. И стварно си мислиш, една такмица е со Лустер со хедбенд, после тоа со Конроуз, па Бушев у косата, да, све у една сезона. Срти, да, све у една сезона и ти викам, хайлајц може да гледаш, се речеш овој играл 15 години и играл само 4 години у Сакраменто. А... Така да, муабетот ми беше дека што тогаш бев против Лейкерс. И после нели го направија оној Dream Team, кога дојдоа и Карл Малони. Карл Малони, да. И ти беше многу мило што изгубија од Детройт. Од Детройт. А тогаш јас почнав да навевам за Детройт. Дека, исто така втори дол под новонитиот NBA ми беше Бен Волис, брат. Така. Први беше Айверсон, па беше Бен Волис. И таа екипа, и таа екипа на Детройт е исто така легендарна екипа, да, посебно за одбрана и за тимска игра. Абсолютно. Без ни една како суперзвезда се држеа, има добри успеси. И после тоа влезе Леброн игра, и се многу интересно како ствари дојде до целава дешавка со името со надимакот Леброн. Ја првата година кога дојде он во NBA, нели дојде со Кармел Ентони со сите, да, и се имаше тоаш голем хајп, ја тоаш бев некој 6 одделение, па не знам така нешто. Така. Тоаш на интернет гледавме и имам многу блиска пријателка фамилиарна што живее во Канада и доаѓаше тоа лето и ми донесе дрес. Мислам дека ги имам дресот од првата или од втората сезона на Леброн у Кавс. И тоаш го носев цело време дресот, брат. После почна и патиките. Тоаш реално немаше никој. Дали имаш некоја колекција поголема од Леброн ствари? Не. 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 Немам ни толку многу патики страно, дали 2-3 пара имам. Така. Вкупно последните си купив пред некоја година. Оние дали се 16 со некои кинески Chinese New Year некои шари. Не сум толку голем љубител на патики, ги носам поише за функцијата што ја има и за тоа се држам до Air Force што ми е класика патика и... Добро, сега која ти е омилена екипа у NBA моментално, за кој најдеш? Искрено не гледам NBA толку активно последниве неколку години, најискрено кажувам тоа. Ми се досади да останеш Леброн у Кавс, ќе беше малце боље. Не дека ми сме да шо ти у Лейкерс и среќен сум што освои четвртиот прстен во Бавалот. У Бавалот гледав. Сега се надеваме на петат. Брат, сакам сум за, значи ја пратам NBA, пратам FS1, пратам... Мене од оваа генерација на NBA играчи сега што се активни, Расел Вестбрук ми е, може да кажам, меѓу помилените. Ајде сега Балканци, Лука Дончич, за него станувам на вечер да гледам. Мислам Лука кој игра го гледам. Јокич не толку, а Вестбрук ми е, да речам, ета после Лука Дончич, може ми е тоа помилен играч. Многу се палам кога го хейтаат, па сите го хейтаат. Епа брат, го хейтаат дека реално
взима повеќе пари од што заслужува и е таков каков шо е. Вестбрук е реално тип на играч што треба да биде супер. Шерна фреска е едно стори за Вестбрук дека после MVP сезоната негова, значи тоа беше 2017, мислам или 2016, после неговата сезона дека типот е во топ 10 во цела NBA, во сите поголеми категории, поени е втори или трет, у асистенција втор, у скокови е девети, значи плеймейкер, у скокови е девети и украдени топки е трет. У изгубени топки сигурно е прв. Да. Сигурно е прв, ама дали знаеш кој е број 1 у изгубени топки историја на NBA? Не. Леброн. Сварно? Да. Тоа е валјда ради долгата кариера, сега не се разбереме погрешно, дека гледа у просек. Пре гейм. Да, у просек не е лидер. Вестбрук и Харден се тука негде се тепаат за прво место. Коби исто има доста висок пре гейм на изгубени и он е пред Леброн, ама Леброн ради бројно такви што ме изиграм, ради лонгевити е лидер у NBA и таа категорија. Неславно. Хајде дурсме кај NBA, кажи ми според тебе некоја all-time листа или Маунт Рашфорд четворица или ако не ги собира стај поиши играчи. Идеме омилени слеш најдобри, што мислиш? Идеме објективно или субјективно? Субјективно, според тебе. Еве ќе ти кажам што тие што ми било омилени, брат. Или еве ќе направам на прво тркото омилени играчи од последните 20 години. Айверсон, Бен Волис, Леброн, една четворка ќе ставам тука Дирк Новицки најверојатно. Да, ја спомнавме преска на баскет. Дирк Новицки го поштувам многу, искрено ќе ти кажам, колку и да тоа беше најголем кикс на Леброн што цел живот ќе му иде против легаси у кариера. Мене ми е мило што дала се освои таа титула, да, него тоа што освои Кита го не се важа. Вода 2-1, не, Новицки беше MVP на финала. Новицки беше MVP, да, ама тоа што нели Кит мислам дека освои прв пат, ако не се важа. Прва титула на Кит. Да, така да, респект за таа екипа на Мавс. Така да, Бен Волис, одбрана, иако е низок центар. Да, тоа ќе кажав, одбрана. Скокови одбрана, тоа е тоа. Новицки, Леброн тројка, Айверсон, Кетс слеш двојка. И би оставил тука, на играч како Стив Неш, брат. Нешто такво, иако може би со Айверсон нема да има сайз, ќе фали сайз, ама... Или Мегреди, ако да видиме... Мегреди беше страшен. Мегреди со Коби, ја секад викам дека Мегреди... Или Кари, рамо до рамо со Коби, беше у Праймот, беше рамо до рамо со Коби. На моменти боље, како... Да, на моменти боље. Личен и како соло, ако ги гледаш како... Да, признавам. Не се чуваше едноставно у Праймот, у Орландо и у Хјустон некоја година беше незапрелив. Да не се повредеше Кузне што ќе беше од неговата кариера, како и многу други играчи. Тоа мислам дека е. Пуше ми е 2000 листава дека тоа што ви најактивно гледав. Така е, така, да. Се до 2015 да речем активно гледав. Вако од прва тие ми текнуваат, сигурно заборавам некој вако милен што ми е. Сега по ново Дончич ми го стајал. Јанис е одличен играч, брат, легенда, и он мислам дека е... Он може да, онак... да биде у топ 10 all-time. Да. Така, ја би оставил и Стеф Кари по ново време у All-Time Top 10. Респект за Стеф Кари. Зашо ете го и он освои 4 титули, најдобар шутер на сите времења, буквално ја смени цела... Се слагам, брат. Цела... Исто и јако ми е криво дека Леброн реално има изгубено, има пропуштено во освои негови. Да, многу титули ради Стеф Кари. Ради Стеф Кари и ради повреди, реално. Дека мислам дека Кавс со Голден Стейт, ти неколку години, ти две години кога освоја Голден Стейт, абе беа досадни, освоја 3 од 4. Ама четвртата беше со... Освоја 2015, освоја 2015, да, освоја 2015, 2016 Леброн им се врати од 3-1. Да. Таа единствената на Кливленд. И тука 2017 не требаше да е... Голден Стейт беа баш кој гун скуа, тоа ние монструми кој од Спейджа. Да, да. И ејч не ама исто, Дуранс, ама тоа ши Рокетс исто им беа со... А Рокетс водеа, брат. Рокетс, кога Голден Стейт беа со Крис Пол да не се повредеше, да. Ама тоа ши кога беше Дурент. Да, 2018, Крис Пол и Харден у Рокетс. 3-2 беше. Крис Пол да не се повредеше, ќе ја добија серијата. Кога промашија последната 25 тројки поред. Не, респект за Стеф Кари, брат, човекот е легенда и као лик е многу кул и многу добар и... Да. Однака се гледа дека е добар дечко, се гледа дека е добро ликче, едноставно и поштовање за него. У еден тим, двајца од најдобрите, сигурно четворица шутери на сите времења. Ненормално. Луда екипа. Даре, тераш и радио емисија едно време. Сега може, сам диджей си сигурно ги пратиш, еве позадина иде твој микс, сигурно пратиш. Кажи ми, кои се најжешки, кои се најслушани трап артисти у моментот? Трап? Да.
Брат, сега от 2022... Кои ти са тебе, кои ти са тебе, Фев, кои ги въртиш най-често по жирки? Не знам дали това беше предходно, но сега от 2022 трап е више overuse, говори сега. В момента в мене, за мен е трап, трап значи той по новоници, по underground трап в Атланта и в Хюстон и в Мемфис. Така, да, па добро, да, трап да речем, почна от Атланта. Бидейки в моментов хип-хопът излага от тази трап ера и више артистите ще са най-жешки као Джек Харлоу или као Дрейк. Се повеќе е от трапа и не можеш да ги стееш гласификација... Не можеш да ги стееш от хип-хоп. Не, от трап. Ага, не можеш да трап виша и... Не можеш да стееш само от трап. Генералниот звук на хип-хопот веќе... Пример... Да, генерал... Да, управо си. Веќе све се има изменето до таа мера, што генералниот звук е Дрейк. Например, трап артист број 1, Lil Baby, Young Dolph, Rest in Peace, Kick Lock от неговата екипа, Young Thug, легенда, Future, брат, all time great трапот, най-жежок. Не знам, периодът слушам доста други ствари, не слушам само трап. Трапот потекна е от Атланта, така? Да. От онай саут звук. Да, трапот потекна от Атланта, T.I., Gucci Mane, Young Jeezy от наше време. Па и Outkast до некои, Under 3000. Тотал... Они са от Атланта, но они имаат тотално друг звук. T.I., да, T.I. Мислам дека Gucci Mane и Young Jeezy се сметаат за основач на, на трапата. Тие и тука сега да супер се дека първо има изкористите на збора Trap Music за насловот на неговиот албум от 2003 година. Така, а all time хип-хоп артисти? MC-ня? MC-ня, брат, да ви кажеш MC-ня. MC-ня, Eminem? Не, брат, all time хип-хоп артисти за мен е топ 5, Drake прв, Kanye втор, Future трет. Да. После тоа било кој. Не ни кажа. После ја да ги ставам. Ајде стај, кои се твои? Кои се твои, брат? Не, ја од кога се измени генералното видување за хип-хопот дека сега викаш дека Дрейк е хип-хоп, а Дрейк ми е окей за слушање, можам да го слушам, ама ја не се префрлив никад од хип-хоп на на трап. Кај застанав? Ја лично, ја застанав у рапот, буквално застанав. Кај е тоа? Па не знам, застанав на Eminem, застанав на ајде Lil Wayne можам да останам таму. Добро. Kanye? Не. Не, ич. 50 ми е боле од Kanye, секако. 50 да, абсолютно. 50 го ставаме четврт. До таа ера да речам, да. А old school си се тие, Dr. Dre и Snoop и... Брат, субјективно ти ги кажа тие дека... Кога гледам, кога гледам сеја некој документарци од Biggie, од NWA, па и Tupac и овако, пак се подсекам колку биле јаки и колку биле епик. Било тоа све личен печат што викаш има многу повеќе него денес. Не знам, може дека не ги пратам денес толку. Да, дефинитивно тоа, да знаеш дека е тоа. Хип-хопот како и секоја друга музика се развива. Доброто во хип-хопот е што се развива многу брзо и постојано ги прави трендовите. Не следи трендови, него прави трендови, за тој во моментот е проведен музика и култура во светот и е последната година ќе пуни 50 години постоење, последниве 20-30 години е на врвот на и на топ листи на. Еден Мекалмор него кажав ми. Калмор ми беше хит кога се појави. Супер. Е па он, е па он. Не можеш да гледаш, ти си имаш некоја твоја, ти рапот го гледаш по емсинја. Епа. Да, поише сакам лирик, разбираш, поише сакам нима она да земе да го вози битот, да биде... Многу са раперски мавети ќе влеземе да правиме. Да. Али... Кажи ми ти, дали нека... Немаш преслушано доволно Дрейк, деки Дрейк има добар лирикс. Вероятно. Много deep cuts, много песни от, от повеќето албуми. Истото и кажи за Kanye, брат. Нас ми е all time top 5 сигурно. Нас ке ти кажам нас дека... Нас продолжи да прави музика, нас последниот албум е... Последните два албуми му се много еки. Нас почнав да го почитувам цел живот, не сум го слушал, па не сум го слушал. Не бев голем фан на старата музика на нас. Да. Последниве 3-4 да. Години, да. Ова што го прави сеа, бидејќи он имаше една фаза кај што е направил на песна на стори тоа беше Jay-Z Dead of Auto-Tune. Нас ја направио на дека хип-хопот е мртов, не се сеќавам се како беше. Хип-хоп из Dead најверојатно сега песната. И долго време го имаше тој old head став дека ова ново нечиња да, она и после свати најверојатно човекот дека тоа е нова генерација, дека тоа е тоа и после неговиот лейбл Mass Appeal го потпише нешто Future, имаше некои медија со работки, па после он почна направи ремикси за сега пак да биде. Сега сме сега како вистински OG, да, а не е да, само заглавен да, old head. Да, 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 поштување за нас. Иначе, секоја ера има своји вид артисти и ја само ќе ти кажам дека за мене хип-хопот е многу повеќе од поднаводници лирика или поднаводници рецептирање. Целиот да, пакет абсолютно. Е тоа што те прави секој голем артист. Така е. Кажи ми ти дали некад си помислил да застанеш позади микрофон и да рецептираш? Сум помислил, ама... Дали има негде снимено нешто така? Мислам дека нема.
Не? Дека цело време си, мислам, од дамна си, јад кога почнав да правам рапи, ти беше, ти почнав да пушташ музика. Тоа се некои 5-16 години, така? Официално пуштам музика од 16, така нешто. Од 16, добро реко. Од тогаш навака си цело време у таков круг на луѓе, немаш некој текст, не си пишувал некад, не? Не. Не ти било мера кај чека ја да влезам сега да видите што знам ја да ви кажам. Не брат, знаеш што, и као човек сум таков, мислам дека секој човек си има една планета во земја за нешто што треба да прави. И секој абсолютно. И во една култура, и во една група, дури и во еден кошаркарски тим, секој има својата улога. Не може бидат сите Коби да има. Да, не може сите да бидат како прво Коби или Леброн или Джордан и да имаат топката цело време да имаат 30 шута и 50 коша секој пат. Некој мора да види одбрана, некој мора да види колку некој треба да прави и прдјави работи, така. И ја мојата влога во културата си ја гледам као јас сум, сакам да бидам линкот помеѓу публиката и артистот. Сакам да бидам човекот што ќе работи со артистот, ќе му помага да направи најдобрата музика што може да направи, истовремено ќе бидам близок со публиката, ја знам што таа слуша и што сака да чуе и преку моите сетови или организација на настани или радио емисија или подкаст или други платформи ќе успам да ги спојам тие два света, бидејќи артистот само како артист сам не е ништо. Затоа е голема улогата на диџејот во историјата на хип-хопот, голема улогата на радиото, голема улогата на оние радио фристайлс, на сите оние стрит промоушнс, на микстејпи, на албуми, на времето, социјални мрежи и слично, што као тоа е устари конекцијата помеѓу артистот. Тоа и публикава со брейкденсот, затоа што пример да не го прават тие тогаш кога почнала културата, тој хајп, дека еве се ние тука, да, на подиум, ќе се трескнеме од земја и ќе вакво, веројатно немало да има и да привлекува и други. Да. Кажа за професијата и некој од гранките у кои све си навлезен. Дали некад си размислувал и дали мислиш дека си во нешто друго, надвор од музикава, доволно добар за да би работал нешто друго, освен диџеј и музика? Брат, сакам да работам во музика. Сакам да работам музика и ентертејнмент под наводници, што и да значи тоа. Ама не лош ентертејнмент, не кул ентертејнмент и настани, фестивали, музика, пуштање музика, радио, нови платформи, нови сервиси. Не си размислувал за некоја стандардна, да речам, работа? 9 to 5. Што би можел да работиш? Много долго време го работам ова, брат, и не би можел да се замислам. Да, не си ни морал да реално да размислуваш на таа нас. Гледај, кој сака да работи, ќе се најде работа и не се срамам и не се плашам. Али примери пак викаш, долго не си диджеј, може би пак ентертејнмент, организација. Брат, ова бранша има милион работни места можеш да работиш или милион ствари можеш да правиш, така да не значи дека треба да бидам секој вечер во клубови за да бидам поврзан со музика или да работам во музичкиот бизнис или културата, што и да значи тоа кај нас посебно. Така да, музиката ми е најголема љубов цел живот, хип-хопот пред се, но и многу други правци. Обожавам настани, обожавам клубови, обожавам журки, обожавам дружење со луѓе. Се гледаш видина да Айри на 58 години како пушта музика? Зашо да не? Така. Зашо да не? Си има диджи. А со Брков уште ке отераш и... Гледај, Брков е релативно нова ствар. Нова ствар е да речеме после ковид, после локдаун периодот го ембрејснав да го носам цело време. Ама си го чуваш и ти стои? Па мислам дека ми стои, фала ти. Да. Бргот и печурката на глаја, но сам исто. Порано ми се смеја, луѓе са ме поштуваат, некој пак ми се смеја до ден денес, нега ти ми е лоша. Сега има, сега стана, гле има трента ова, мислам фризурчевот кој е доста го вртат познати фаци у индустрија. Па да. Може да се кажа. Океј, да. А, си шетал на многу места, што одработава, што приватен живот. Освен у Скопје, каде на друго место можеш да се видиш дека би живел и би творал? Еве бев се у Берлин, Берлин е едно откачен град, релативно близко до Македонија, во денешно време со лет се разбира и тотално е еден град кој мислам дека би живел некој период од животот, бидејќи нуди премногу можности, е многу мултикултурен, многу размовиден, на секакви луѓе се со секојат многу слободно сите да живеат својот живот, не се срамат и плашат да бидат тоа што се и се поддржани од околината да го прават тоа. Така да Берлин е таков град, би живеел у Шпанија, на Ибица, у Барселона, не знам кај. Нешто такво би живеел у Грција на убаво време. Али конкретно за сцената... Едно време, секој лето си беше у Грција, така? Иос, мислам нека... 7 години поред идев по еден месец пуштав музика. Шоубо. Не Иос. Добро искусство. Трябваше и ја диджеј, а пак ја рапувам. Рапер, брат. Ја пак ја рапувам, трябваше диджеј да си ставам. Добро, Айри, што се римува со Кайри, далеко од Леброн. Фак Кайри, брат. Кайри, ичне го сакам исто као Дуран, си се погодија во екипата таму од 20-та и оваа сезона ништо нема да направат, ако се пала.
Батали во Кайри, да завршиме емисијава со ете некоја најава што е следно од тебе лично, што е следно од Sure Shot Entertainment, како за крај да им кажеме на гледачите на следното промоки. Почнува зимска сезона, почнуваме четвртошка резиденција во нов клуб. Stay tuned, ќе видите наскоро кај нас на Шршас, на стал. За клубот ќе видат. Следете на Инстаграм, за сите информации за нашите следни журки. Почнуваме за недела две максимум, трета сезона на Pandemonium Radio Show, подкастот кој го водиме заедно со Трајче и Activity, поздрав да мојот човек. Очекувате добри настани, добри журки, некои нови миксови, сетови. Shake продолжува. Shake продолжува малце поинаков формат и тоа ќе биде наскоро објавено. Така да ќе биде испунета зима, се надам дека сите ќе бидеме добри, дека нема да има нека преголема криза или нешто такво што се збори, дека ќе бидеме колку толку при свест и ќе се сеќаваме, бар нема се сеќаваме прелошо, дека ќе истераме уште една зимска сезона. Не, ја мислам дека имаме фул сезона за истерање. Се надевам. Епа дечки, тоа е тоа. Фала Берешо ми дојде на гости во Слободни фрлања, за прв пат вака концепцијски у студио денес. Ќе гледате само у Слободните фрлања го тепав за малце. Еј, не играм баскет. Долго време сега периодов играм футбол, не ме бива. Тој кој ми прв пат кога зборев ми исто реков, брат, не знам кога ќе дам. Колку давав толку, тоа е тоа плюс дајаш, брат. Да, да, шест. Леброн и Бен Волис ми сум и кажам кој милен играчи, така да. Не се бенни шутери, да, да. Ја носев дрес од Стеф Кари и тоа, да. Како рековме, додава на шут плюс 30 самиот дрес. Е, така, да. Така да, 9.6, 15 слободни фрлања, по 300 енери, таму ќе донираме во фондацијата Марко Божиновски. Бидете хубави, донирајте и вие. Галамата ја надмина, всема воздух дивна, видов кој сум видна. Тишината ја елиминира, вака го слуштам се што требаше да не чујам. Над себе движам, секој че кореша не виден. Фала на одличното, на одличиот муабет. Нема да те пуштиме без поклончиња и тебе. Еве, слободни фрлања маичка, Фојли. Тајме трансфер. Не земате ме, попишавте? Да. Одбрана да играм? Одбрана. И лапетит. Нашите другари видео, така да виш од прва репарта. Видео, така ти можеш ли? Дај да бидам дека. Ајде, видео одма од прва што кажу? Ова е на една сеја. Парта ли? Ајде викам по-културно малото сада, не го путнам цело. Овие клепчења на една сеја. Да се углачиш и ти за порадот. Фала многу, брат. И чекам да ме викнеш у подкаст. Ајде, обавезно. Збориме за рапот, да? Да, да збориме за рапот, да се забораеме да му за тие. За на времето, за... Ние сме гикови, брат, за... Тоа е тоа, дечки. Гледайте Слободни фрлања, ставите таму follow, share, like, subscribe, све по список. И се гледаме од друга епизода. Се гледаме, поздрав. Чао, чао. За курви да пиеш, али едино тапа што на секој втор ме подсадјаш. Чек, проверка. Кога тренировме на времето под 14-15 години кој имавме, беше тука негде, се јадев. Ама сега многу си има посветено на музиката и...